Општина Петровец почна со изградба на нова улица од населеното место Ржаничино до манастирот Пресвета Богородица, со крак што води до гробиштата. Улицата е во должина од 750 метри со ширина 4 метри. Покрај изградбата на улицата предвиден е тротоар со ширина од 50 сантиметри. Како што информираше за Прва Скопска градоначалникот на Петровец Борче Митевски, парите се обезбедени од ЕУ фондовите на Светска банка. Парите се обезбедени од ЕУ фондовите, од Светска банка, значи во висина од вкупна и за оваа улица, и за улиците 3 и 5 во Петровец, значи 260.000 евра. Со изградбата на улицата ќе биде направен и паркинг простор кај гробиштата за околу 60 автомобили и уште еден помал простор за паркирање пред манастирот Пресвета Богородица за 30 возила. Градоначалникот Митевски информираше дека во моментот се работи и на изградба на пешачка патека на патот Петровец Катланово во должина од 1500 метри. Таа пешачка патека ни беше од многу големо значење, бидејќи знаеме дека повеќе од 620 ученици имаме кои учат во основното училиште Кочо Раце во Петровец, а со асфалтирањето на патот од Ржаничино до Катланово енормно се зголеми сообраќајот, тој сообраќај е зголемен поради тоа што голем број на возила ја избегнуваат патарината и поминуваат низ Петровец, низ Ржаничино и се уклучуваат во Катланово, а со самото тоа и ја загрозуваат безбедноста на учениците. Во следниот период, Општина Петровец ќе продолжи со поставување на канализациона мрежа. Како што рече Митевски, Општина Петровец ќе аплицира за добивање средства од Светска банка за изградба на канализационен систем, како и изградба на улици во Петровец и Ржаничино.